Добар ден на сите. Врз основа на член 47 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисија за спорт, млади и рекреација на Советот на Општина Битола за ден 11.2.2025 година. Денес со почеток во 9 часот со предлог на следниот дневен ред. Точка 1, разгледување на предлог за јавен повик. Вики, повели. Добар ден на сите. Значи, традиционално, како секоја година, и ова година го објавуваме јавниот повик за доделување на финансиски средства од буџетот на Општина Битола на спортски клубови, здруженија и спортисти. Промената е во тоа што ова година имаме зголемување на финансиските средства, со тоа што за спортски клубови и здруженија имаме 2 милиони денари и за индивидуални спортисти милион денари. Критериумите, односно она што треба да го достават здруженијата и поединците, тоа е образец за финансиска поддршка. Клубовите доставуваат годишна програма и финансиски план, копија од тековна состојба од Централен регистар, решение за дејност спорт, како и финансиски извештај за добиените средства од претходната година, како и копија од трансакциона сметка. А индивидуалните спортисти исто така доставуваат образец за финансиска поддршка, програма за реализација на проекти или учество на натпревари кои се ставени во календарот на соодветната федерација, копија, нели, од документи за идентификација и потврда за остварени спортски резултати од соодветната спортска федерација или сојуз за спортисти сениори регистрирани во Агенцијата за млади и спорт. И секако извештај за добиените средства од претходната година. Планирано е повикот да трае 15 дена, значи, ако го објавиме утре на 12, да трае до 27. После тоа, нели, комисијата ги разгледува доставените барања. Благодарам, Вики. Прашања? Околу дневниот ред, дали може измена? Дополнителна точка. Повелете. Барам точка на дневен ред на оваа комисија дополнително, бидејќи видовме во јавноста шпекулации околу бројот на ангажирани лица во фудбалскиот клуб Пелистер. Би сакал на оваа комисија да донесеме заклучок за информација од страна на фудбалскиот клуб, колку вработени има фудбалскиот клуб и колку ангажирани лица по основ на договор на дело и слично. Во ред, Васка, запиши го тоа, да стигне информација до советниците за барањето на советникот Петар. Други прашања, колеги? Бидејќи нема прашања, со ова исцрпен дневниот ред и комисијата ја прогласувам за затворена. Благодарам.